Два пријателски братски народи треба секој пат да си говорат и да трсат решението, заради тоа што решението е тука некаде, околу нас, мора да го најдеме. Јас се надевам секој пат на успех во разговорите, но и да не успееме тај пат, секако ќе направиме некој чекор повеќе, за да можеме да се надеваме следештиот пат да успееме. Така да, наше е, како врска према двата народа, да направиме се, заради тоа што треба да се подкрепиме, треба да се помагаме и треба да го подржиме бъдещето цело што го имаме на Балканите, а тоа е према Европејскиот сојуз.